Во Зубово се изврши опит со тераграмин врз насад со лубеница. Од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството истакнаа дека сериозно ќе се следат ефектите од тераграминот врз почвата и земјоделските насади. Работиме според сите еколошки стандарди и ги исполнуваме барањата на македонското законодавство, тврдат инвеститорите на рударскиот комплекс Казандол. Универзитетот Гоце Делчев Штип денес ги презентира своите 12 факултети и 3 академии во Струмица. Добар ден, почитувани, дневник на телеканал А1. Добре дојдовте. Се додека не бидат одстранети правната и политичката пречка, не можам да го доделам мандатот за составување на владата, вели македонскиот председател Ѓорѓе Иванов во интервју за унгарската државна телевизија. Според Иванов, постојат правен и политички проблем за определување мандат за состав на влада. Политичкиот проблем, односно тиранската платформа, според Иванов, е посуштествениот. Мнозинството беше обезбедено со уцена да биде прифатена платформа на партии на албанците од Македонија која е донесена во Тирана, во кабинетот на премиерот на Албанија. Тоа, согласно нашиот устав и согласно нашите закони, е доведување на Македонија во подредена состојба и зависност на друга држава. Тоа е и казниво дело, но и се коси со заклетвата која сум ја дал кога сум ја презел функцијата председател. Бидејќи јас не само што совесно и често треба да вршам функцијата председател, да го штитам уставот и законите, јас сум одговорен за сувереноста, територијалниот интегритет и независноста на Македонија. Сега видовме дека и средства од америчките држави, од што се вели нели даночните обврзници на Америка, средства се префрлани во фондацијата која го носи името на Сорос и се користеле за дури и насилни акции. Една од тие беше и палењето на мојата канцеларија, Народна канцеларија на председателот. И без грижа на совест тие тврде дека тоа било нешто што било протест или начин на делување на такви организации. Граѓаните 59 дена се веќе на улиците низ целата држава во борба за зачувување на суверенитетот и унитарниот карактер на својата татковина. Протестни маршеви има и на југоистокот во неколку градови кои како и минатите денови, така и денес ќе започнат од 19 часот од градските плоштади низ цел југоисток. Од воздух го делиме, под исто небо живееме и само ние знаеме што точно се случува и што ќе ни се случи. Не смееме да дозволиме западноевропското поднебје да диктира заднатрешните национални прашања. Да оставиме белег кој историски ќе се памети. Секојдневно со уште поголема волја и мотив да застанеме на браникот на татковината. Зошто ние сме народ, народ со историја, идентитет и минато. Ние си ја сакаме Македонија, зашто Македонија ни е една и единствена. Браќа и сестри, ние од Иницијативниот одбор за заедничка Македонија гледаме дека на оние други таму во собранието од Социјалдемократскиот сојуз ни на крај памет не им доаѓа да се откажат од платформата Тирана. Затоа направаме еден чекор, нов чекор, со кој бараме сите пратеници во собранието да донесат една и единствена точка на дневен ред со кој би се изгласал предвремени парламентарни, а истовремени локални избори, со кој би се завршило ова малтретирање и тормозење на народот. Да живее Македонија! Да живее унитарна Македонија! А сега ќе формираме протестниот марш. И повторно сме на улиците. И повторно македонскиот народ го изразува својот гнев и својата огорченост од тиранската платформа. Браќи и сестри,
денеска слушавме еден од пратениците од Собранието на Република Македонија, кој изјави дека народот гевгелиски знае што сака. Прв пат се сложувам со него. Точно е, господине пратеник. Гевгелискиот народ знае што сака. Сака унитарна Македонија, сака македонски да зборуваме, сака да живее слободно. Господине пратеник, ви порачувам. Дојдете со гевгелискиот народ на улиците. Кренете го и вие вашиот глас. Затоа што и вие и ние знаеме што сака гевгелискиот народ. Вчера беше понеделник и повторно нема влада. Не е до нас. Пробува, секако не успеа. Секој петок излегува ново дете од Социјалдемократскиот сојуз и кажува понеделник сигурно ќе има влада, ниту дете, само си ги менат децата, никако владата да ја формираат. Ќе ги истрошат. Нивните ќе почнат да ги вадат и они од албанските партии, кои вчера пробаа да испровоцираат, но не успеа. Македонскиот народ не се пресметува со никого. Не му мисли лошо на никого и нема никогаш да крене рака ниту на македонците, ниту на албанците, ниту на било кој други што живеат во Република Македонија. Сорос започнува реализација на сценарио со кое практично објавува војна на странските компании кои пројавиле или ќе пројават интерес за инвестирање во Република Македонија, предупреди Никола Србов на денешната пресконференција на Стоп операција Сорос. Сакаме да информираме македонската јавност дека во наредниот период низ целата држава ќе бидат организирани бројни локални референдуми од страна на невладини организации кои официјално се партнери на Соросовата фондација Отворено општество Македонија. Сорос започнува реализација на сценарио со кое практично објавува војна на странските компании кои пројавиле или ќе пројават интерес за инвестирање во Република Македонија. Овие Соросови организации ќе отварат многу сензитивни прашања за секој граѓанин. Ќе манипулираат со чувствителни теми како што се здравјето и потомството. И сето тоа во пресред на локалните избори. Кога и да се случат тие. Со што ќе се ловат гласови, ќе се креира јавно мислење, ќе се одработува во корист на политичка партија, како и многу пати досега. Сорос повторно ќе крои днината на Република Македонија и нејзините граѓани. Кој е сценариото на Џорџ Сорос во Република Македонија и кои се целите на ова сценарио? Преку референдумите Соросовите организации кои се во коалиција со Социјалдемократскиот сојуз, уште од сега ќе започнат кампањата на СДСМ. Преку покренување на прашања за теми кои се од општ интерес, навидум позитивно и лесно приемчиви кај граѓаните, ќе се пренасочува гласачкото тело кон една политичка партија. Во исто време ќе се развива анимозитет и револт кон политичкиот опонент на Социјалдемократскиот сојуз. Соросовите организации преку овие референдуми ќе се обидат да ги спречат сите инстрански инвестиции кои треба да пристигнат во Република Македонија, а при тоа ќе се обидат да ги затворат и веќе постоечките. Продолжуваме со дневникот. Универзитетот Гоце Делчев Штип денес со отворен ден во Струмица. Ректорот на факултетот изјави дека овие денови се организираат се со цел да се прикаже она што се работи на 12 факултети и 3 академии. Ова е еден од начините на кои што универзитетот во овој период се представува во своите наставни центри и денес универзитетот има свој отворен ден во Струмица, пред неколку дена беше во Штип, а веќе утре сме во Кавадарци. Станува збор за представување на она што е она кое што се работи на факултетите и денес овде студентите, професорите, асистентите од факултетите на универзитетот. Станува збор за 12 факултети и 3 академии. Она што е важно да се напомене е тоа дека наставниот центар во Струмица е еден од основните клучни центри на универзитетот, бидејќи во овие 10 години на универзитетот во Штип се запишале скоро 2800 завршени средношколци, а дипломирале 700. Тоа значи дека младите луѓе од општина Струмица го препознаваат универзитетот како институција на која што сака да студираат.
на некој начин денес универзитетот не само пред средношколците, туку се представува и пред граѓаните на општина Струмица, на која што како институција која што имаме општествена одговорност, би сакале да го споделиме и да ги информираме за дел од активностите. Другиот концепт е дека можеби дел од средношколците и ќе го посетат универзитетот. Планирани се и други спортски и културни активности и на некој начин универзитетот ја отвора темата образование, која што е една од клучните теми за младите луѓе, за да можат да го направат оној избор кој што е нивниот вистински избор. Кога сме веќе кај изборот, дали општествените науки понатаму стануваат најбарани конкретно за кампусот во Струмица и што е со технички? Тука има два моменти. Едниот момент се општествените науки во кампус Струмица, но другиот момент се заинтересирани студенти од Струмица кои што сакаат да студираат на факултетот за медицински науки, на факултетот за информатика и на дел од факултетот за природни и технички науки. Значи, огромен е интересот на тие факултети, а некако стандарден е интересот на општествените науки, каде што е филолошкиот факултет, факултетот за образовни науки, кој што има студиска програма овде, филолошкиот кој што има исто дел од катедрите за јазици. Така да мислам дека доволно млади луѓе завршија од овој град за да ги информираат останатите што е тоа што се случува на универзитетот и можеби ова е еден од начините на кој што универзитетот го кажува својот глас. Но на што е тоа што го кажуваат завршениот кадар е исто така многу важно за информација за средношколците во моментот. Така, само уште едно прашање во однос на наредната академска година, дали можеби ќе има отворање на нови дисперзирани студии во нови градови или нови настави? Не, значи во моментот универзитетот е фокусиран на 4 наставни центри, значи прво универзитетот со седиште во Штип, наставен центар Струмица, наставен центар Скопје, наставен центар Кавадарци и наставен центар Прилеп. Значи тие се клучните центри, останатите факултети кои што се дел во Радовиш, дел во Виница, дел во Пробишти, интересот постојано се намалува и на некој начин тоа доволно кажува за она каде младите луѓе всушност проценуваат и сакаат да студираат. Значи постојат повеќе од 2000 студенти активни на кампусот во Струмица, повеќе од 4000 на кампусот во Скопје, повеќе од 2000 во Кавадарци и исто толков број во Прилеп. Тоа кажува дека всушност универзитетот е фокусиран на тие центри и иднината на универзитетот е фокус на тие центри. Центарот на заедницата на општина Струмица денес организираше промоција на граѓанскиот буџет на општината за 2017 година. Годишниот буџет представува приказ на буџетот на општина Струмица се со цел да се представи на едноставен и сликовит начин поблиску до граѓаните. Центарот на заедницата на општина Струмица во соработка со општина Струмица денеска организира промоција на граѓански буџет на општина Струмица за 2017 година. Ова активност ја реализиравме од почетокот на 2017 година, а идејата за креирање на граѓански буџет на општина Струмица произлезе од обука за буџетска транспарентност и отчетност на локално ниво, обука која што се одржа во рамките на концептот општина померка на граѓаните минатата година, а на која обука присуствуваа представници од општинската администрација и членови на Советот на општина Струмица. Граѓанскиот буџет на општина Струмица во принцип представува приказ на буџетот на општина Струмица на еден едноставен, сликовит и прилагоден за граѓаните начин. Целта на оваа активност е да се приближи буџетот на општина Струмица до граѓаните, односно граѓаните да знаат за кои проекти и програми се предвидени најмногу парични средства од општинската каса од една страна и од друга страна од каде ќе доаѓаат приходите, односно колку предвидува општината да има приходи во 2017 година. Целта на реализацијата на оваа активност, односно изработката на граѓанскиот буџет во форма на флаер, е да се зголеми транспарентноста и отчетноста на општина Струмица, како и да се зголеми нивото на информираност на граѓаните на еден поедноставен начин за тоа каде ќе се трошат нивните пари, бидејќи, како што покажува и самиот буџет на општина Струмица, односно основниот буџет на општина Струмица, најмногу ќе го наполнат приходите, односно даноците кои граѓаните ги плаќаат на општина Струмица, вклучувајќи ги тука даноците на имот, данок за наследство, за подарок и така натаму. Така што ние се потрудивме заедно во соработка со секторот за финансиски прашања и општинската администрација во генерално да
го приспособиме и да ги извлечеме најважните сегменти и најважните проекти од буџетот на општина Струмица. Во Зубово беше извршен опит со тераграмин врз насад со лубеница. Овој минерален подобрувач на почвата со своите хемиски состави е добар за кисели почви и може да се користи во органското производство. Од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството истакнаа дека сериозно ќе се следат ефектите од тераграминот врз почвата и земјоделските насади. Денес во Зубово беше направен опит со минералниот подобрувач за почва тераграмин врз поставен насад со лубеница во заштитен простор, чиј вегетативен развој ќе биде следен до крај од страна на стручни лица, како што изјавија од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството. Според нив, развојот на земјоделството зависи од воведувањето на нови технологии преку демонстративни опити. Денес затоа тука се собравме овде во село Зубово да поставиме еден демонстративен опит, односно ја продолжуваме соработката со фирмата Скопски легури и продолжуваме со поставување на демонстративен опит со тераграмин. Тераграминот е минерален подобрувач на својствата на почвите, тоа е еден наш македонски производ кој што е испитан лабораториски и е влезен во листата на подобрувачи на почви при управата за фитосанитарната управа при Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Овој минерален подобрувач на почва, како што истакна Мирослав Васевиќ од Скопски легури, по своите хемиски својства е добар за кисели почви, односно ја намалува pH вредноста на киселите почви и е стерилен, што значи дека може да се користи и во органското производство. Има способност да ја впива водата и постапно да ја испушта, што е особено добро за сушен период, бидејќи им овозможува на растенијата преку него да добиваат вода. Према испитувањата што се извршени при факултетот за земјоделски науки и храна, од добиените резултати е добиено одобрение од нивна страна да се применува тераграмин во земјоделството. Неговите својства, основни својства се тие што полно влијае врз почвата, ја прави порастресит, односно го регулира водно-воздушниот и топлотниот режим во самата почва. Според Стојан Глигоров од АПРЗ Струмица, ефектите од овој подобрувач во начинот на производството не само на отворено, туку и во затворен заштитен простор, будно и сериозно ќе се следат од страна на стручни лица на терен. Ќе бидеме почесто присутни на теренот тука, за да може овој проект или опит да го согледат и по-голем број на земјоделски производители. По-конкретно, значи, ќе биде употребен тераграминот тука, заедно со претходно испитана почвена анализа, агрохемиска анализа на почвата и употреба на други ѓубрива. Со тераграминот ќе се направи опит и на орев и пиперка во Струмичкиот регион, а претходно беше направен опит врз ориз во Кочанско, јаболков насад, праски и круши во Битолскиот и врз лозов насад во Кавадаречкиот регион. Од АПРЗ известуваат дека ќе одржат и форуми за заеднички информации на земјоделците за употребата и ефектите од тераграминот во конвенционалното и органското производство. Продолжуваме со останатите настани од југоистокот. Работиме според сите еколошки стандарди и ги исполнуваме барањата на македонското законодавство, тврдат инвеститорите на рударскиот комплекс Казандол по покренувањето граѓанска иницијатива и во Валандово против отварање рудници. Во моментот се гради производствениот дел од комплексот, а инвеститорите најавуваат отварање до крајот на годината. Нема да работиме со цијаниди, туку во процесот на извлекување на бакарот ќе користиме слаб раствор на бакар сулфат или попознат како син камен кој се користи и при прскањето во земјоделието како средство против штетници. Ова го тврдат од компанијата Сардич МЦ за идното функционирање на рударскиот комплекс за производство на катоден бакар во Казандол, откако по примерот на Гевгелија и во Валандово се покрена граѓанска иницијатива за распишување референдум против изградба на рудници во Валандовскиот крај. Од групацијата Копин, во чија сопственост е компанијата Сардич, велат дека инвестицијата во рудникот е близу 35 милиони евра, од кои 2,5 милиони се вложени во заштита на животната средина. Из инвесторов, которые пришли сюда на македонскую землю, на месторождение Казандол, для того, чтобы добывать и производить македонскую медь. Ние сме како инвеститори странски, дојдовме тука да отвориме рудник и да произведуваме македонски бакар.
И мы вкладываем очень много средств в решение экологических проблем. Ние вложуваме многу средства за решавање на еколошките проблеми. Выполнили все жесткие требования македонского законодательства. И извршивме сите потребни мерки кои што ги предвидува македонски законите предвидени во Македонија Република. Според директорот на рудникот предвидена е и ремедиација и рекултивација на просторот од кој ќе се црпи бакарот преку садење на соодветни култури. Секој етаж како се затвора ќе се рекултивира и ќе може да се користи, тој ќе го правиме активно со садење на винова лоза, со садење на ореви и ќе покажеме дека може органско производство и внатре во рудникот да се работи. Овој рудник не користи цијаниди. Овој рудник користи слаб 1% раствор на сулфурна киселина кој се положува само на обезбеденото подрачје каде што се положува рудата. Откако ќе заврши процесот, откако ќе се исчисти само од еден метал, останува истата земја само без бакарот, на која може, и тоа е научно и докажано, веќе се користат во светот такви методи, да се рекултивира и да се ползува понатаму и за органско производство. Пред неколку дена и во оваа општина се покрена иницијатива Спас за Валандово по гевгелискиот пример, со која се бара референдум по прашањето за отворање рудници во Валандовскиот крај. Сметаме дека референдумот е решение за решавање на овој проблем, затоа што треба да се консултира населението. Исто како во Гевгелија, да им се даде шанса на валандовчани, на целата општина, да си го искажат своето мислење, дали се за Г1 тешка и загадувачка индустрија или сакаат општината да се развива со обновливи извори на енергија и земјоделие. Граѓаните од иницијативата доставиле барање до советниците во општината да се свика седница со точка за референдум на дневен ред, но велат дека не им било позитивно одговорено, а на седницата која треба да се одржи в четврток биле поканети само представници од инвеститорот на рударскиот комплекс. Во Гевгелија се одбележа 74 години излегувањето на првата група партизани во Гевгелија. Со свежо цвеќе и со едноминутно молчење представници од многу делегации и од општината им одадоа почит на паднатите борци. По повод 26 април, денот кога од Гевгелија и Гевгелиско излегла првата група партизани во подпланинското место Топлик и го формирале партизанскиот одред Сава Михајлов, свежо цвеќе на спомен обележјата на народните херои и спомен костурницата на паднатите борци положија делегации на Сојузот на борците од Гевгелија, Општина Гевгелија, Сојузот на пензионерите, делегации на политичките партии, како и граѓани од Гевгелија. Овој ден е значаен ден за Гевгелија, бидејќи Гевгелија влегува во сите други делови за Македонија, бидејќи Народното востание се разгорува и Гевгелија и Гевгелиско ги дава првите борци со формирањето на одредот Сава Михајлов. Сава Михајлов, споменикот, е преживеан, односно е борец од илинденскиот период, кој исто така е од Гевгелија. За партизанскиот одред Сава Михајлов значај настане нападот во селото Коинско и тоа што бил во состав на втората македонска бригада. Гевгелија и Гевгелиско во текот на народно-ослободителната војна има дадено 74 жртви. Со едноминутно молчење делегациите им одадоа почит на паднатите борци. Образовното рандеву Масум, кое се одржа во Скопје, а во кое учество заземаа и учениците од Средното општинско училиште од Радовиш, заврши. Учениците учествуваа во 16 категории на надпреварот, а се здобија со 7 награди. И оваа година нашето училиште со Коста Сосвинов учествуваше на образовното рандеву на Масум, младинската организација на средни стручни училишта на ниво на Македонија, на која оваа година имаше, на ова образовно рандеву оваа година имаше најголема застапеност од 65 училишта во Македонија и вкупно 3700 ученици беа во Средното економско училиште Васил Антовски Дрем во Скопје. Нашите ученици од прва до четврта година активно целата година работеа во знакот на ова образовно рандеву. Нивните професори, ментори ги спремаа активно и доста креативно и ангажирано работеа во сите категории.
Како и секоја година, и ова година имаше застапеност во 17 категории, и тоа интервју за работа на македонски и англиски јазик, надпревар за јавен говор, надпревар за маркетинг план, надпревар за најдобар постер на образовното рандеву, надпревар за најдобра видеореклама, најдобар филм, најдобра фотографија, најдобра драмска представа, најдобра поетска творба, најдобро онлайн кариерно портфолио, најдобар бенд соло изведувач, најдобар штанд. Имаше исто така надпревари во спортски надпревари во серва, пинг-понг и баскет. Децата активно учествуваа во сите овие 16 категории и ова година можеме да се пофалиме дека освоивме 7 награди. Прво место има најдобар спортист или во категоријата пинг-понг Венко Стојанов под менторство на професор Љупче Атанасов. Најдобра поетска творба професорката Сања Маринковска со ученичката Викторија Митева. Второ место најдобра видеореклама професорката Славица Атанасова со учениците Давид Даневски и Андреј Андонов. Трето место најдобар филм професорката Билјана Теохарева Филипова со учениците Новица Младеновски, Владко Гаврилов, Костадин Дединец и Димитар Алексов. Трето место интервју за работа на англиски јазик, ученикот Никола Ѓоргиев под менторство на Наташа Спасевска професорка. Трето место ученичката Мартина Ристевска за најдобро кариерно портфолио под менторство на професорката Наташа Спасевска. И трето место има најдобар штанд. Можам да кажам дека во нашето училиште функционираат две струки, тоа геолошко-рударска металуршка и електротехничка струка. Учениците од овие струки ги представија нивните изработки, креации, проекти на овој штанд и добија трето место под менторство на професорите Ѓорѓе Лахтов и Дејан Милчевски. Почитувани, како следен и последен блок на информации за овој дневник следуваат настаните од светот. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш денеска изјави дека меѓународните донатори на хуманитарната конференција одржана во Женева ветиле 1,1 милиарда долари помош за Јемен, држава погодена од војна. Гутереш ја поздрави иницијативата и додаде дека тоа е половина од 2,1 милиарди долари што Обединетите нации годинава ги побара за Јемен, каде секои 10 минути едно дете го губи животот поради глад и болести. Турскиот председател Реджеп Таип Ердоган синоќа изјави дека Анкара може да ја преиспита својата позиција за приклучувањето кон Европската Унија, доколку биде оставена да чека уште долго и доколку се задржи сегашниот непријателски однос на некои држави од заедницата. Ердоган исто така изјави дека не може да се најде решение за сиријската криза, доколку Асад остане на власт. Тој изјави дека одлуката на парламентарното собрание на Советот на Европа неговата земја да ја стави под наблюдување е целосно политичка и Анкара не ја признава. Тој кажа дека е подготвен на референдум да го стави и прашањето за приклучувањето кон Европската Унија и дека Турција не може да чека до бесконечност, откако веќе 54 години стои пред вратата на Европската Унија. Американските војници почнаа да доставуваат во Јужна Кореја делови од противракетниот систем, јави Јон Хап во пресрет на зајакнатите тензии околу ракетната и нуклеарната програма на Северна Кореја на поранешен голф терен во областа Сонџу во јужниот дел на земјата пристигнаа 6 камиони со опрема за противракетниот систем. Во соопштението на Јужнокорејската влада за пристигнувањето на првите елементи не се прецизира какви делови се донесени, но агенцијата Јон Хап нагласи дека се распоредени 6 уреди за лансирање ракети, неколку ракети и најмалку еден радар. Белата куќа денеска го постави пензионираниот генерал мајорот маринецот Рандолф Алес за нов директор на тајната служба на САД. Алес беше во Маринците 35 години, а беше и заменик комесар на граничната и царинската заштита. Тој го наследи Џозеф Кленси, кој повторпат се пензионираше во март. Алес ќе се соочи со безбедносни проблеми како и со проблеми од вработените. Минатиот месец еден човек ја прескокна оградата и се шеташе во дворот на Белата куќа 15 минути. Ова беше и последната информација за овој дневник. Следниот информативен блок е во 20 часот. Имајте пријатен ден. Пријатно од мене.